Акција за мерење на шеќер во крвта и крвен притисок денеска беше реализирана во просториите на Здружението на пензионери Штип по повод одбележување на Светскиот ден на бубрежното здравје. Пензионерите бесплатно можеа да направат контрола на сопственото здравје. Заинтересираноста беше голема. По повод Светскиот ден на бубрежните болести се мери шеќер во крвта, притисок и сите други неопходни стручни активности за членките на нашето здружение. Овде има голем број на пензионери кои стрпливо чекаат да дојдат на ред да го проверат своето здравје. И овие акции се секој пат добронамерни за превенција на здравјето на нашите пензионери и ние во текот на годината на повеќе пати со соработка со приватните и другите институции ги одржуваме дали во просториите на нашето здружение или во клубовите. Па заинтересираноста на нашите пензионери, бидејќи знаете со годините и здравјето се нарушува, е се поголема и тие доаѓаат се во поголем број. Пензионерите членови на Здружението во Штип задоволни од ваквите акции кои се спроведуваат неколку пати во текот на годината. Согласни дека на ваков начин вршат контрола на сопственото здравје и децидни се дека треба почесто да се организираат. Овие активности се големо поздравување и секогаш нашиот претседател во сите моменти или кога има можности, он ги организира. И многу, многу ни е драго и мило што вака се во случува. Заради тоа што секое мерење на шеќер и притисок претставува добро дет за секоја личност, за сите наши пензионери, за нашите години. Бидејќи ризик, не се знае кога ќе настапи болеста или астенден, по штипски тоа кажано. И така, превентивно е потребно да се мери шеќер. Овакви акции, секако денешната шоа за мерење на шеќер, проверување на крвен притисок, секоја година тоа го обавува, соработува со сите и за сите пензионери се грижи. Задоволни сме од мерењето на крвниот притисок, праќање на бања. Треба почесто да се одржуваат, барем два-три пати у годината, затоа што многу пензионери има што уопште не се провериле ни шеќер, ни крвен притисок. Ја можеби на крај април некаде треба да одеше исто на контрола, па воа превентивно, па уште подобро ми доваѓа да и притисокот да ми се премери и шеќерот да ми се премери, сепак не ми е висока бројката. Треба да се почесто организира, да. Треба почесто да има такви активности за пензионерите. Ние сме возрасни луѓе. Треба ни вакви услуги. Баш добри, баш убаво да се провере, да ги потсетат пензионерите. Да, треба да се одржува почесто. Претседателот Нетков посочи дека вакви акции се планирани и во иднина во текот на оваа година, со цел да се помогне на пензионерите и да се врши контрола на нивното здравје.